Од 15 јули клучната штипска улица Ванчо Прке се затвара за сообраќај и ќе започнат подготовките за нејзина трансформација во шеталиште. Оваа улица не е само клучна, туку е и култна за сите генерации на штипјани. Таа е уште попозната како едносмерната. Од секогаш овде биле главните трговски дуќани и секогаш овде имало најмногу луѓе во секој момент од денот и ноќта. По 15 јули за оваа улица е предвидено пробен и безсообраќаен режим за нејзино користење и период кој ќе биде искористен за подготовка за градежните активности. Овде за почеток ќе се промени целата водоводна и канализациона мрежа со кој станарите од овие згради имаат големи проблеми. Практично, овде има подрумски простории кои со години се полни со вода, а решение нема. Сите градежни активности треба да завршат во период од 30 дена, пошто улицата ќе биде на едно ниво без тротоарска површина, а едино решение предвидува украсни елементи, канделабри, нови клупи и друго. Во однос на возилата кои овде се паркираат, воглавно се сопственост на овдешните станари. Решението е најдено во тоа што тие ќе имаат гарантирани паркинг позиции во двете катни гаражи, зашто сообраќајниот режим од крстосница до катната гаража до Домот на културата од еднонасочен ќе биде променет во двонасочен. Снабдувањето на трговските објекти ќе се случува два пати во денот во соодветни термини. Според замислата и веќе изготвениот проект, Ванчо Прке треба да го промени изгледот на централниот дел од градот и сите граѓани овде да имаат можност за секаков вид вечерна семејна релаксација. Целиот овој проект ќе чини 200.000 евра.